Македонија 2025 е организација формирана од успешни Македонци во дијаспората, пред сѐ во Канада и Соединетите Американски Држави, а нуди разни едукативни бизнис програми со цел образовен и економски развој на Македонија. Преку образовните програми, Македонците може да стекнат дополнителни едукативни обуки во странство. Воедно и Македонците од дијаспората може да учествуваат во обука во Македонија. Летното бизнис патување, кое што го одржуваме за млади луѓе од дијаспората, да дојдат тука да се запознаат со Македонија, но исто така имаме и врвни образовни програми за извршни директори кои што секако ќе одат во Канада или во САД, а потоа добиените вештини ќе можат да ги применат тука во земјата. Значи, постојан новитет на нашата организација е една нова програма која што воведовме во 2018-тата, за микро, мали и средни претпријатија, која што е финансирана од Фондацијата Битов. Секако тука е и една програма која што е сега во тек за сите млади претприемачи и бизнис професионалци од Македонија, наречена Лидер проект. Повикот трае и до 10 април ќе ги примаме тие апликации. Најголемиот настан, Самитот Македонија 2025, е можност за запознавање и вмрежување на претставниците на бизнис секторот од државата со оние од развиените економии. Исто така да се достигне и една од долгорочните цели на организацијата, да ги мотивира Македонците од дијаспората да инвестираат во родната земја. Така, значи, самитот минатата година имаше 50 говорници кои што дојдоа во Македонија од широм светот, говорници кои што се тука пред се да го пренесат своето знаење од различни индустрии и области, но и луѓе кои што се потенцијални инвеститори во Република Македонија. Самитот е една платформа преку која ние сакаме да овозможиме дополнителен развој економски за нашите македонски компании. Значи, сакаме да им овозможиме можност да пристапат до глобални пазари, да ги извезуваат своите продукти или услуги надвор од Република Македонија. Членовите на одборот на директори на Македонија 2025 се луѓе кои што се успешни во дијаспората и кои што имаат реализирано инвестиции во Република Македонија. Така да преку нивните примери ние може да укажеме дека овие инвестиции се профитабилни и сакаме да укажеме дека има можност. Секој еден поединец од дијаспората има можност да инвестира назад во самата држава. Самитот Македонија 2025 годинава ќе се одржи во ноември во Скопје.